За поквалитетна и целосна заштита на реката Брегалница од фекалните и други загадувачи, според стручњаците потребно е третирање на сите отпадни води од канализациските системи, од индустриските капацитети, како и од голем број други субјекти кои испуштаат загадувачки субстанци. Токму од тие причини од извонредно значење е приклучувањето на Виница кон пречистителната станица во Мојанци, за што на новинарско прашање одговараше градоначалникот Ивица Димитров на неодамнешната отчетна пресконференција со медиумите. На последниот состанок кој што го имавме заедно со Швајцарската агенција за обнова и Министерство за животна средина, општина Виница и општина Кочани, донесен е заклучок да се изготви проектна документација, а тоа е поврзување на општина Виница заедно со неколку села, како што се Јакимово и Стибања, вклучувајќи на градската мрежа ќе бидат и Лески и село Градец, да се направи проект, исто така и Кочани да направи проект за село Оризари и Прибачево, се со цел за да може прочистителната станица да функционира подобро. Очекуваме дека средствата ќе бидат платени од општините, бидејќи за проектот, бидејќи се работи за процентуално колкав ќе биде колекторскиот систем во зависност од територијалната површина на општината, толку ќе биде и средствата и учеството на општините. Значи, тоа е последниот договор кој што го имаме договорено, се очекува тендерот да биде распишен, проектна документација да даде агенцијата и сите консултантски компании кои работат на овој проект. Со оглед на фактот дека од акумулацијата Калиманци низводно најголеми загадувачи на Брегалница се фекалните испусти од градовите и другите населени места, како и технолошките води од фабриките, со приклучувањето кон пречистителната станица ќе се обезбеди целосна заштита на реките, што пак ќе овозможи враќање на животинскиот и растителниот свет. Колку е тоа значајно за животната средина во Кочанската котлина, излишно е да се коментира, особено ако се има во предвид комплексните функции на чистата вода, која поминува покрај бунарскиот систем со која се наводнуваат огромни земјоделски површини и слично.